Dejan Jakimovski, 40-godišen bitolčanec, koji veke 3 godine je postojano v London, Anglija. Dejan, što te natera da migriraš, da je napuštiš državata? Prvo ne беше лесно, значи ја заминав прв пат 2007. Значи, уште тогаш не беше толку лоша ситуација на тукама, беше во опаѓање. И така правевме, појди врати се, деме кај ќе не биди кај нас Македонија, ама тешко. Така да, во тие појди врати се, два пати се враќав долу, два пати почував мали бизнес и отворав и два пати ги затворав. И последниот пат веќе не можеш, мораш да се заминам. Од она што можам сега да го заклучам, значи причините поради кои што си заминал се економски. Па сега економијата кај нас е поврзана и со политиката. Така да ако не се согласува со некој, не можеш да смениш нешто, значи мораш да заминиш, пошто ние македонците сме учени да викаме здравје само, али од здравје не се живе. Ете ко конкретниот случај, пошто сум јас битолчанец, веќе ни здравјето го нема во Битола. Значи тоа беше еден од факторите, пошто е премногу загадено и мораш да заминим. Не можеме ништо да смениме, за жал, до овој момент, сега. Мада јас ги поддржувам сите тие акции долу за чист воздух, за промена на ситуацијата, но тешко да работите. Многу исполитизирано и во таа сфера. Дејан, под кои услови би се вратил назад во државата или што е она што очекуваш да се промени овде за да се вратиш во Македонија? Намера имам. Значи, лично сум носталгичар и не достига Македонија обшто и битолчанец. Намерите за враќање се ги имам, така да, но за жал многу работи треба се промени. Кои се ти, еве, што ти поѓа прво на памет? Не е една работа, не е едно да речеме, ете ова да се смени, ете ова се враќам. Така тоа е да сет на ситуација, политика, економија, треба многу, многу работи долу да се смена. Најпрво свеста кај граѓаните, за жал. Така да, ние шо малце заминавме овде, како гледаме од друг агол, ги гледаме нештата. Бевме таму присутни, ги гледавме таму. Тука сме дојдени и од малце поина по фагол ги гледаме нештата. И не е така црно надвор како што ја прикажува тоа е политичките партии, ситуацијата, криза по Европа, криза во светот. Да, криза има, ама тоа е за големите бизниси и берзите. Народот обшто работи, се заработува, се живее. Така да кај нас тие работи не функционираат. За жал, страда народот. Мнозинството е во обшта криза и без парица. Така да кај она изрека што ја кажуваат кај нас нема работа и е безработница, не верувам. Значи работа има кај нас, Божја се најде. Само нема пари, се жал. Значи работи ти ќе работиш, ама не си доволно платен да ги преживееш сметките и сите тие трошоци попатни што се па се после да ти остане нешто за нормален живот, одиш на одмор, да купиш да си дозволиш на фамилијата, да тоа кај нас фали. Така за тоа да се промени, многу, многу работи да се промени. Сигурно е следиш моменталната политичка состојба во државата. Како ти изгледа сега од надвор? Ситуацијата е следиме, последно јас и вака, секој ден пратиме ситуацијата, е страшна. Во овој момент, ете како што сте вака, случувањата на вистина е лошо, во исчекување сме, не може да се предвиди ситуацијата како ќе ви се одвиваат работите долу. Се надевам нема да ескалира на по-лошо, дека старостите ќе се смират. Јас лично сум опозиционер и припадник на таа опозицијска страна, значи сум против власта, сакам да се промени долу власта. Е тоа е еден од генералните почетници кога јас и многу како мене би се вратил. Значи, но тоа значи да видиме и кои се потезите на новата власт. Ете, доколку се промени, ако дојде опозицијата моментално на власт во Македонија или да формира влада, со вакво мнозинство и со ваква ситуација како што е сега, да видим кои ќе бидат потезите и како ќе одат промени. За жал, овие промени, во иднина кои ќе се случуваат, ако се случат на подобро, нема да бидат толку прво. Толку е заглавена ситуацијата што ќе треба доста време да помине, за да се променат нештата долу. За жал, значи, тоа ќе трае со води. Но, ако се почне од вчера, ќе
иде многу подобро, промените ќе одат подобро, така да ако почнеме од утре, многу подоцна ќе се случат промените, така да не треба чекање, не треба губење време.